partizani, nad skandalce znamy do sebe, pokory polja i na sitne strani, za sveta narodna sloboda, su pesmi radosne. Za sveta narodna sloboda, su pesmi radosne. Обстојува 60 дена. 60 дена символ на слободата. 60 дена го сврти вниманието на целиот свет. Како на гандиевски, на мирен, ненасилен начин се чекори кон успехот за тонку посакуваната, драгоцена, слобода на нашата земја. Овде се најупорните луѓе кои што оставија семејства, беа овде цели 60 дена, се со конечна цел да покажат какви сме, дека си ја сакаме Македонија, но пред се знаеме да се избориме за Македонија по пат на миролюбиви средства, по пат на трпение,
по пат на внимателност, овие граѓани овде што се присутни ја испратија пораката. Ја испратија пораката до целата меѓународна демократска јавност дека може да падне диктатор, автократ, може чекор по чекор да паѓа и да замине без при тоа да падне капка крв за неговото заминување. Дозволете да кажам неколку зборови кои што внимателно ги избрав токму заради вредноста која што секој од вас ја носи, испраќајќи ја таа порака на решителност, истрајност, храброст, одважност, се заради толку благословена и универзална и посакувана цел. Слободата, демократијата, правдата, европските вредности да се вратат во нашата земја. Почувани пријатели, овој камп беше часовникот кој чукуваше до оставката на Груевски. Овој камп обстојуваше на дожд и на сонце. Под секакви околности чукаше како што чука човековото срце полно со живот. На овој простор се одржа историскиот масовен обединувачки надпартиски протест. Тука граѓаните најдоа закрила на својата слобода. Тука е поставен темелот на слободата. Тука после 9 години молк е отворена вистинска граѓанска демократска арена во која што на мирен, цивилизиран начин победија аргументите. Влада предводена од Груевски не може да организира уште избори. Следните избори ќе ги организира нова влада што нема да предводи Никола Груевски. Овој темел на слободата кој што е удрен овде, на овој простор, токму пред владата, нека остане простор символ, символ на слободата во поновата македонска историја, за да гледа секоја наредна влада, за да овој простор ја подсетува, да не се дрсне, да не и падне на памет, да ги уништува и гази човековите права и слободи. Да не го прави тоа што ние сите заедно го обелоденивме со проектот Вистината за Македонија.